Добро вечер. Ново саботно коло и нова можност за освојување на лото добивка. Добре ни дојдовте во 50-тото издание по ред на Лото 7 на Државна лотарија. Сигурно сте љубопитни, сакате да дознаете колку изнесува вечерва нашата седумка. Затоа нема да ве држам во неизвесност и веднаш ќе ви соопштам дека играте за лото премија вредна приближно 1 600 000 евра. Па на сите вас кои што сте уплатиле бар една лото комбинација, ви посакувам многу среќа оваа вечер. Добро вечер и до членовите кои што се со мене во нашето лото студио. Добре ни дојдовте. Претпоставувам дека сѐ е во најдобар ред и дека сте подготвени за ова наше најново лото издание. Елена, добро вечер, Маријана. Така е, навистина, значи, овој пат се погриживме за да ја обезбедиме регуларноста и на ова излекување. Останува да ве поздравиме вас, наши драги лото и џокер играчи, да ви посакаме многу среќа и да го започнеме и ова излекување. Така е, имаме зелено светло. Да се надеваме дека вечерва ќе имаме многу лото добивки. А колкумина се во исчекување на вечерашното лото издание и колкумина очекуваат лото добивка, дознаваме веднаш по краткиот џингл. Време е за информација на уплатата и фондот на добивки за ова вечерашно 50-то коло по ред. А вкупната уплата е 5 688 270 денари. Има одиграно 189 609 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 2 844 135 денари. И фондот за седумка над 98 310 000 денари. Топчињата може да паднат. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Ова наше коло го започнуваме со бројот 3. Првиот број е бројот 3. Ајде, продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот број е бројот 12. Како извлековме бројот 12? 3 и 12. На ред е третиот број. Третиот лото број е бројот 10. Заокружете го бројот 10. Во исчекување сме на четвртиот лото број. Играме за одлична седумка, вредна приближно 1 600 000 евра. Следниот број е бројот 2. Заокружете го бројот 2. Овој број ни донесе 111 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете. Следниот извлечен број, да видиме кој ќе биде и што ќе ни донесе истиот. 27. Петиот број е бројот 27. Овој број ни носи седум петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци, над 480 четворки. Го имаме следниот број, тоа е бројот 5. Шестиот лото број е бројот 5. Една шеска. Многу добивки со пет и со четири погодоци. Уште само еден број за седумка. Последен број. Играме за седумка. Со оглед на тоа што имаме една шеска. 21. Седмиот извлечен број е број 21 и овој број ни донесе што? Уште неколку шески, што вкупно имаме осум. Многу добивки со пет и со четири погодоци, а како што гледате, вечерва седумка нема. Останува да ја чекаме во нека следна прилика. Како и да е, ова се среќните броеви. 3, 12, 10, 2, 27, 5 и бројот 21. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. 2, 3, 5, 10, 12, 21 и бројот 27. Ајде да го проследиме и неофицијалниот извештај. А извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме осум добивки со вредност од 69.541 денар. Со пет погодоци имаме 199 добивки со вредност од 1864 денари и со четири погодоци имаме 3299 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 98.860.000 денари. Одлична сума. Значи, ќе играте за седумка вредна над 1.600.000 евра. Што сѐ може да се направи со оваа сума? Ве оставам да размислувате до следното коло и секако да не заборавите да си ги уплатите своите седум среќни броеви, затоа што со среќата никогаш не се знае. Е, сега сакам само да споделам со вас една информација од Државна лотарија. Знаете дека Државна лотарија лансираше мобилна апликација за проверка на добивки. Апликацијата е достапна преку Google Play Store со име Државна лотарија на Македонија. Значи, веќе не мора да одите до уплатно-исплатно место на Државна лотарија за да проверите дали имате освоено добивка или не. Многу едноставно, со скенирање на потврдата за уплата од вашиот мобилен телефон, можете да проверите дали сте добитник на некоја лото добивка. Кога сме кај добивките, имам уште една среќна вест, но овој пат од Инстант лотаријата. Значи, Катерина Арсов од Скопје, добитничка на 100.000 денари од Инстант лото Доме сладок доме. Таа редовно игра Лото 7, но Инстант лотаријата е позабавна и секогаш, ете, си ја предизвикува среќата токму со нашите инстанти. Среќниот Инстант лот е купен од среќното продажно место Тобако Јаков од Радовиш, инаку ова е нејзина прва поголема освоена добивка. Таа беше во просториите на Државна лотарија за да ја донесе онаа потребна документација и секако да го приложи среќниот добитен Инстант лот, за да може да се исплати оваа добивка вредна 100.000 денари. Не заборавајте дека токму со нашите инстанти можете да си освоите фантастична добивка, а токму Инстант лото Доме сладок доме ви нуди премија стан во Скопје. Затоа тркнете до најблиското продажно место на Државна лотарија и изберете го вашиот среќен Инстант лот. Е, сега, во продолжение, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве потсетиме на нашата емисија Седмо небо на Државна лотарија, која што оди секоја недела во 21 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Погледнете со кого ќе се дружиме утре вечер. Вашата ќерка е примена на втората аудиција на Пинк ѕвездички во Белград. Викаме, аха, во ред. Утре вечер во 21 часот на Канал 5 телевизија ве очекува ново издание од Седмо небо. Се дружиме со Лина Пеовска и Марија Спасовска. Бидете со нас. Седмо небо. Така, бидете со нас утре вечер во 21 часот на Канал 5 телевизија. Е, сега стигнавме до втората игра, Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни. Можеме заеднички да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното коло е 654.630 денари. Фондот на добивки е 327.315 денари, а премијата на Џокерот е над 3.515.000 денари. Извлекувањето може да започне, сѐ е во најдобар ред, тука е комисијата да се погрижи за ова наше извлекување. Џокер играчи, ви посакувам среќа. Ова е комбинацијата. За почеток запишете го бројот 9. Па бројот 5. Третиот број е бројот 7. Четвртиот број е бројот 3. Претпоследниот број е бројот 9. И како за крај запишете 0. 957390. 957390. Да го проследиме неофицијалниот извештај. А извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме 11 добивки со вредност од 3965 денари. Со три погодоци имаме 40 добивки со вредност од 1090 денари. Со два погодока имаме 377 добивки со вредност од 116 денари и со еден погодок имаме 3642 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува над 3 500 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете постојано во игра, затоа што со среќата никогаш не се знае. Следете на и идниот пат. Довидување.